Јадран турата и фестивалот на мимози наместо во Црнагора заврши нокеска на граничниот премин Блац. Двата автобуса кои ги ангажираше туристичката агенција Нехар Травел се сопрени на граница на околу 2 часа по полнок и вратени назад со полиција, потврдуваат од МВР. Оваа забрана за групно патување надвор од Македонија се реализираше по ригорозните мерки кои вчера ги воведе владата. А како почна се? Околу 19 часот автобусите со дел од патниците тргна од Битола. Кратко по 22 часот пристигнаа на паркингот кај спортската сала Борис Трајковски, каде што веќе патниците чекаа. Но ниту одлуката за тргнување не помина лесно. Телевизија 24 вчера вечер документираше жестока расправија меѓу собствениците на агенцијата Нехар и граѓани кои откажаа екскурзијата. Пандемија е, господине. Пандемија е во цел свет прогласена. Пандемија, немојте да ме прескушавате кое што е. Јас децидно ве прашувам, дали не има прогласена пандемија, треба да ги пратите средствата на луѓето во цел свет кои се откажуваат. Тензијата растеше. Аргументите да не се тргнува на ризично патување се набројуваа. Затоа што патините мерки треба да се почитуваат, а не да не прават таму да лепеше. Дури дали има 100 души стварно. Рековте така, а луѓе во пола се присилени да дојдат. Така еве кажуваат. Па еве затоа што не може да ги присили никој ништо да направи. Ама не ги враќате пари, тие што да прават 10% само враќате, што? Па тоа е според општи услови, не како можеме ние да веќе не важат. Тоа више не е општо. А зошто веќе не важи во овој случај? Тоа што сте овде. За да видиме дали воопшто ќе тргне автобусов и дали има нормални луѓе воопшто што ќе отидат на ова патување. Затоа што ви... затоа што имам ја платено, цело време агенцијава притискаше дека ќе се одвива ова патување, меѓутоа излегува дека патувањето беше со сила. Поречи си 2 часа убедување падна одлука. Вечерва, 12. март, два автобуса со преполовен број на патници од речиси сите градови во Македонија тргнуваат на 4-дневна екскурзија. Крајната дестинација е Херцег Нови, Црнагора. Во еден од автобусите на екскурзија тргна и собственикот на туристичката агенција. Пред да влезе во возилото смируваше дека ќе се почитуваат препораките и во автобусот. Веќе Црнагора не е ризично подрачје воопшто. Не постои ни еден ни заболен од вирус. Ние патуваме преку Косово и Албанија транзит. Автобусите се со тоалети. Не застануваме. Црна Гора, односно партнерот и хотелот, апсолутно застана на становиште дека реализација мора да има. Апсолутно како што они бара што е платено. И дека не можеме ни да го одложиме, ни да го помериме патувањето за друго. Во 4-дневната екскурзија биле предвидени прошетки кај Свети Стефан, Будва, Тива, Тигало и сместување во луксузен хотел со 4 звезди во Херцег Нови. По патник се уплаќани 100 евра, во кои биле вклучени појадок и бесплатно користење на спа центарот и минералните базени. Главната атракција била закажаниот фестивал на мимози и концертот на Желко Јоксимович, кој според општинскиот допис од Херцег Нови, кој го доби Телевизија 24, биле одложени. Но и покрај страјноста на дел од најупорните 50-тина туристи и собствениците на Нехар Травел да излезат од Македонија и да ја доловат екзотиката на Јадранот, нивната екскурзија заврши на релацијата Скопје-Блаце-Скопје.